Јас лично да го следам случајот Рекет, но антикорупцијска не се вклучува во оваа фаза, бидејќи вклучено е јавното обвинителство. Ова од причина што ние сме многу ограничени со ресурси и не би ја дуплирале работата што прави јавното обвинителство, бидејќи доколку најдеме нешто, нели секој наш наод што го процесуираме до јавното обвинителство, тие повторно тамо го обработуваат, што значи дека нема потреба од дуплирање на работите, дотолку повеќе што они користат и други механизми кои што се многу поиздашни од она што со кое што ние располагаме. Дури ние кога имаме посериозни случаи понекогаш бараме помош нели од други институции со кои они веќе работат, така што оние кои што ја вршат истрагата се едни исти во државата, што ја вршат она подлабока истрага, а тие веќе ја прават. Како би го искоментирала случајот од она што јавноста до сега го знае? А ја не би го коментирала сега, би чекала да, нели, да го видиме исходот, затоа што предпоставките може да бидат различни. Би сакала да видам што ќе се случи на крај, па после би коментирала. Во секој случај, многу лоша работа, особено пред во очекување на датумот за преговори на нашата држава, ваков скандал е, навистина, непотребен.